Не беше никакво изненадување што одговорните од Volkswagen заради турбуленциите на тамошниот пазар одлучија да го одложат лансирањето на Купра во Америка, предвидено за 2030 година. И тоа само неколку месеци откако беше објавено дека е постигнат договор со познатиот синџир Пенске за отворање на дваесетина продажно-сервисни центри низ целата земја. Изненадување е што сега стигнуваат сигнали дека е можно инвазијата на новиот континент да продолжи откако работите ќе се стабилизираат. Според најновите информации од Шпанија, континуирано ќе се следат предизвиците и динамиката со која пазарот се развива и доколку се појави момент во кој таа ќе биде компатибилна со гамата на марката, ќе се реализира. Планот предвидуваше понуда да се состои од низа хибридни, плагин и бензински модели, за кои сега се испитуваат можностите за нивно пласирање на Блискиот Исток. Се разбира, ако и таму заради сегашната ситуација не дојде до посериозни компликации. Како и да е, Купра ќе се шири.